Малешнет вести. Започна бербата на аронијата на првата плантажа со ова уникатно овошје во Македонија. Плантажата на пензионерот Ѓорѓи на Равна Река оваа година ќе даде 4 тони плод на аронија меланокарпа. Рачунаме 3-4 тона да набереме. Они се веќе пласирани, имаме порачки многу од Скопје. Велес, Тетово имаме порачки, немаме проблем за пласман. Но иако оваа плантажа е добрегалница и претставува репроцентар за садници, каде годишно се произведуваат и над 2000 садници аронија, и оваа година овој производител, поради проблемот со наводнувањето и несогласувањата со соседот, трпи штети во производството. Најмалку од 2 до 3 тона годината штета трпиме, што не можеме да наводниме. Е, оние едноставно зима целата река и е сопственик на таа река. Иначе Министерство за земјоделие не презима мерки, сектор води таму што е. Тие дојдија неколку пати и поставуваа барање, тоа ние цеви купуваме за да се наводнува, ама не помага ништо. Ентузијастот Ѓорѓи, кога за прв пат пред 16 години од Русија и во соработка со Факултетот за земјоделство ја донесе аронијата во Пехчево, знаел дека ова овошје ќе е барано на пазарот, бидејќи претставува витаминска бомба и природен антиоксиданс. На многу места, разбираш, отворија се плантажи кои се по 5 декара, по 6, по хектари. Еве, по Кочанско има веќе по хектар. Така, едноставно, интересот од година во година се повеќе и повеќе се зголемува за аронија. Цената на аронијата годинава во Македонија се движи од 5 до 8 евра за килограм свежа аронија, додека на европскиот пазар таа се продава и до 20 евра за килограм.